Факултетот за информатика организира средба на неколку IT компанији и студентите. Целта е да се направи на некој начин контакт помеѓу студентите и нивните работодавачи, со цел студентите поблиску да се запознаат со барањата и потребите на ИКТ заедницата во Македонија и од друга страна со цел компаниите да ги согледаат знаењата и искуството на нашите студенти. Потребата за кадар од оваа област е се побрзо, се повеќе растечка во моментот, се повеќе барана. И самиот факт дека имаме склучено договори за соработка со повеќе од 40 ИКТ компании од регионот и пошироко, сведочи за тоа дека тие го препознаваат нашиот кадар како потребен за нивните институции. Исто така сакам да истакнам дека во последно време почна да се менува она поранешно сваќање дека информатиката и комуникацијските технологии се всушност само сервис на останатите дејности во стопанството. Значи, ние сме сега рбетот или столбот на стопанството и доколку тоа го препознаат, мислам дека работите ќе почнат да се движат во малку поинаква насока. Искрено, како штипска компанија, каде што е малце потешко да се најдат кандидати отколку во Скопје, каде што ги има во изобилие, мене ми е исклучително важно кога има вакви настани на универзитетот. До сега на сите хакатони кои што се биле, сум присуствувала, може би во неофицијална форма, но сепак меѓу студентите, за да видам кој како работи, дефинитивно за мене е дел од процесот на регрутација. Кога станува збор, нели, за кадар директно од факултет. И искрено во нашата компанија мислам дека имаме 4 или 5 луѓе кои што директно право од универзитетот тука имаат почнато кој нас со работа.